Професор, магистар Тони Асан, добре дојде у Хитмејкер. Добро, најдов. Фала ти што дојде, што прифати поканата, бидејќи стварно си нешто посебно што се случило на хип-хоп сцена во Македонија. Имаш 3 албуми, а внатре има материјал за за 6. Не, 3 има, 13. Ако не ги И не издаден, нели онакви што не се наоѓаат на носачи уште за 5-6. Издадени се, ама на дигитални платформи. Да. Па поише. Да. Фала тебе на поканата, баш ми е драго и чест и задоволство. Знаеш, ти кажав одма и брат, ке ми биде многу драго. Албуми бе, има 3 на CD издадено и има уште, не ме фаќа за збор, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 негде има и 9 едноипи кои што се албуми извадени од баш онака албуми све, само што се малку во ова време поново. Изгуби смисла вадењето албум на хардкопи? Па дали изгуби смисла, не знам, можеби затоа што тоа се фул албуми кои што се на дигиталниве платформи, зборам скроз албум, дури јас сметам дека се моите најбољи ствари што сум ги извадил. Меѓутоа, како се вика, знаеш, сега живееме у тоа време баш кога немам кај да го слушам ја CD-то на пример. Немам, последно ни у кола више нема, има све е Bluetooth. кола и немам веќе ни у кола, толку ја го сменив тоа, барав ја со CD, тие што ми продаваа радио ми викаат, брат, колко CD, земи си ова USB све и се дигитализирав у тој аспект. Вика, имаме едни коли со CD и со плави картончиња тие ги, да. Така да, не можев да најдам, али мислам дека албум, еве, например, сега, ексклузивно ќе вадам еден албум нов, ова прв пат кај тебе, сега кажам, ни ме прашање ништо, јас кажам, ќе го вадам на плоча. Така да, имав некои понуди за да ги извадиме материјалите на плоча. Ти кажам искрено, ја некако ги ценам сите ствари позадина, викам дај нешто напред. Снимив нов албум, имам уште 2 песни да ги доправам. Ќе вадам нов албум ексклузивно на плоча, така да само таму, пошто имаме уште еден албум, еве, и ова сега го најавувам со Кем, кој што се мислиме на што да го извадиме. Он сака да имаме и претходно ние чеирскиот албум на CD, ама тоа е 2013 кога CD-то беше, кога се вадеа материјали на CD. И сега он сака да го извадиме на нешто, ќе видиме на што албумот е снимен. Јас сум за на плоча, он е за CD, ќе видиме. Живи и здрав. Видим, ја многу почитувам кога луѓе со стварно позади себе кариера, кога не се шлепаат на стара слава, туку увек идат дале. Значи, ако сака нешто да се врати на музика или да работи нешто, не се навраќа, не се фаќа ко давител, знаеш, за сламка за она што веќе сите го знаат, туку иде понатака, прави ново. Јас секоја година правам албум, мислам, вадам и го ставам на сите дигитални овакво што се платформи. Тоа се баш албум кој што го правам со интенција, циклус, зборам, го затварам, го почнувам, го затварам се и така да се адаптираме на времето на кое што сме. Да ти кажам право, ја имам многу ова што го збориме, место се навраќам, правам се и многу ми прија, например, и ова што може да се пласира одма, затоа што тоа вадењето на CD, барем ја кога ги издавав албумите, беше она pain in the ass, значи то треба да се набават CD-ња кои што се прават у друга држава, не се прави тука. Треба да направиш омоти, да набавиш пластики, да се и некако те уморува тој процесот. Сам нема тука ништо креативно. Затвараш тука ти мери трпение само колку кој и како. И да ти кажам право, ова сега ми е скроз креативно. Значи го снимам, правам кавер, го затварам, го мастеризирам, миксам, трае процесот, сите тие ствари и после се пласира некако како албум кој што
си е full legit. Можеби некојаш ќе ги извадам и тие, мислам ке мене е малце тешко ми понудија мене за плочи да ги вадиме и сега ајде тие што се на цедиња, овие кои што се на дигиталниве платформи, значи Чувари на грува, 23 февруари, Престапна година, не знам, трилогијата, Заборавените обеди. Не знам од кај да почнам, треба да извадиме 7 плочи, мислам, не фаворизирам ништо. Или мислев да вадам така некој Тонио Сан Голд. Кажи ми, кога, дали го памтиш моментот кога стана са Бајле и рече чекај, ова направивме што направивме, сега извадивме музика, мене ми треба нешто, дали алтер его или нешто и продолжи како Тонио Сан. Или па можда некој те крсти Тонио Сан. Мислиш на РНС кога стана Тонио Сан? Да. Или нај на почеток? На почеток. Не ми текне, Тонио Сан баш природно дојде. Некако и третиот албум кој што тие ми се поклапа со тоа Сан, со источњачки, нели, Зајди сонце, меч, самурај и така натаму. Многу играв Samurai Showdown ја. Samurai Showdown аркадна игра на Neo Geo, многу игравме, знам, усредно, значи тоа ни беше онака скроз, мислам ги цртавме карактерите, ја бев опседнат со Samurai Showdown. И ликот со кој што играв на почеток беше Укио Тачибана. И некако Кем баш ме го залепи Укио Тонио. Некако така дојде се наклопи и кога го стави некако се врза со двокомпонентен лепак, не мрда више, цимент остана. И некако така знам беше Тонио Сан и некако природно, тоест Тонио и Сан некако се налепи, не ми текнува баш тоа. Све беше, немаше мозгање, немаше брейнсторминг, као него се налепи Тонио Сан, се создаде, мислам дека у песни неколку го кажав, у Факала Виста, мислам, Тонио Сан, нешто спомнав, неколку пати така се крстеше, мислам. Како се најдовте со Брус? Легијата, значи тоа е 2000-та година, ние бевме годишно тука, овакво бевме врсници. И некако ја снимам, тоест ја MC, он продуцент, се налепивме. Се беше природно, да, немаше... Многу често така, тотално различни артисти, што многу природно се спојуваат и ствараат нешто. Па и со Пистолеро, мислам, и со Пеше, ние сме различни. Али се поклапаме и така и тоа име дојде. И Green-Out дојде многу лесно. У песна го спукавме неколку пати Green-Out. Иако луѓе нели те знаат по хип-хопот, сепак Тонио Сан е нешто што е повеќе слојно. Ти си професор, човек што позади себе има и лични изложби, и групни изложби, и колонии, и анимирани филмови. И стрипови, да, стрипови. Ги поврзуваш сите тие, гледајќи ја и музиката, некако многу тесно е сето тоа поврзано. Па сега, еве и сам кажа дека и плочата сам го правиш омотот. Веројатно имаш искуство и си работел и на омоти, на плочи, на книги. Па да, као дизајнер тоа сите албуми си ги дизајнирам ја, мислам, сите тие и туѓи сум дизајнирал. Заедно оди некако, не знам, уметноста као процес на творење и сите тие ствари, ја тоа многу често сум го зборал, мене ми е ко храна и вода, мислам, едново го конзумираш преку око, другово го конзумираш преку уво, стига на исто место, знаеш, така да некако не можам ни да ги поделам. Ајде пак ќе го кажам, ја всушност цело моје формално образование во ликовната уметност. Зборам од средно уметничко и така натака све, јас сум уствари ликовњак. Прво сум процртал, па сум прозборал, знаеш. Така да цело моје формално образование иде на ликовната уметност, а многу луѓе ме знаат поише преку музиката, затоа што многу луѓе слушаат музика, многу малце луѓе препознаваат што е
она ликовна уметност. Така да, можеби ради тоа, ради природата на музиката, каква е, колку е достапна, луѓето преку тоа ме знаат, али ја мојата инвестиција, зборам што сум ја дал кон уметноста, не можам да ги некако исто стои на вагата, знаеш. Поврзано е сето. Да, така да формално музичко образование ја немам, али гледаш што е многу интересно на Дали инспирација ти доаѓа, дали ти инспирираат на хип-хоп артисти или апсолутно било кој жанр на музика може? Било што. Bang Bang, например, песната, инспирирана од Bang Bang тракана што е, не можам да се сетам на артистот у моментов на Тарантино што ја почнува Kill Bill, баш така. Bang Bang, you shut me down, Bang Bang, и мене само тој стих ми беше доволен да напишам 3 строфи хип-хоп. Така да инспирацијана од сегде доаѓа. И од самиот хип-хоп, меѓутоа може да дојде од било што, зборам, може од обичен разговор да најдам нешто кое што ќе го врзам со трака, не знам. А иначе црпам доста инспирација и од друга музика, конкретно еве например. Новата трака сега баш ними фенна се вика Јајца и кубасички. Ми инспирација од Том Вејц, знаеш. Значи, ти си тотална спротивност од оно што се вика црногорско открвје. У реалноста. Па да, таа песна е уствари интересна. Таа песна е хумор, мислам. Смееме да си дозволиме малце да ни биде забавно, знаеш, пошто баш Па тоа е идејата, преку хумор да плеснеш. Потешко е од таму да се земе инспирација, него знаеш, полесно ми е кога сум љут, гневен, уфрка и фрустриран, тогаш пишу, то не ми треба да ме натера некој да пишам, го канализирам мојот стрес, мојата енергија така да полесно е од тагата да црпам. Таа е потешка песна да се напише, затоа што се осеќам таму добро, немам потреба да седнам и да снимам, а снимам. И интересно, баш ја тоа го кажувам, на уметноста треба да биде баш нешто кога интелигенцијата се забавува, мислам, може да си дозволиме да се забавуваме некош. Иначе ми има замерено професорката по македонски, памтам средно, за ме мрзи, тоа е смртен греф, она викам се забавуваме. Ама како е да не. Па види, знаеш како викаат, размислувај како мудрец, меѓутоа зборувај како обичен човек. Така ја го разбирам и твојот пристап на мудрост и меч. Па да, тоа е, уствари, да, мене синтеза на овој меч албумот ми е тоа, баш на ето, може у ликовноста дури поише да се и у музичката уметност да се интерпретира, затоа што уми меч, тоа е тоа. Микрофонот ми е меч ваму, овде ми е моливот, четката, знаеш. И пенкалото исто, така да метафорички тоа е. Сега у задње време да ти кажам право, го преслушав баш после долго време, го слушав The Slim Shady LP албумот на Eminem, првиот него, најпрвиот, кога се појавува, кога сите бевме, ја бев баш кој е искочил од цртан филм, нереален дечка, оно излезе од цртан филм. И баш му го слушав, сега имавме на долг пат за возење, го слушав албумот баш и јас сум го утепувал од слушање тоа албум, али сега му ги слушав текстовите конкретно, знаеш, она скроз разбирам и англиски, нека од дете половично. Го контам колку он се ослободил да кажува ствари. Мислам, он текстовите таму што ги пишува се тотално надреални. Код стрип изгледен. Буквално не се кажува нешто, не знам, баш доаѓа после пресметка со булито дома, он пишува, пробува да чита стрип, па крвари низ ова, мајка му го тепа, мозокот му паѓа, он вика, види што ми направи кучко од затвора, па се, мислам, вака слушам, викам, вау. Баш ви смееш да си дозволиш да видиш, Така. да откачиш малце, зашто да не.
Така да дојдам до ме мрзи е игра на зборови, хумор, на крајот на денот ме мрзи, да, некојаш сум и ја и ти сите сме денеска ме мрзи. Све да направам. Знаеш, кај музиката, например, ако напишеш нешто кај што можеш малце да откачиш, луѓето почиња да мислат, ово е ваков. Па чекај, викам, ако може еден режисер театарски да изрежира силување, нели, убиство, не вика за режисеров убиеце, латентен или како силувач и така натака. Едноставно мораш да си приуштиш да си под лупата на тој суд. Меѓутоа мораш да откачиш некогаш. Иначе ако не си го дозволиш тоа откачување, мислам дека и џабе си се фатил со уметноста. Скроз. Абе, знаеш како има една, нели, стара месоподан се шалам од филмот, од V for Vendetta. Вика уметниците ги користат лагите за да ни ја покажат вистината, а политичарите ги користат лагите за да ни ја сокријат вистината. Као ти овој американецот што демек Библијата ја цитира од Тарантино. Си изворијам, да. Така да тоа сам да кажам, ти можеш некад да измислиш прича за да им ја покажеш, да извадиш мислам нешто. Ја у Цветот на светот, баш конкретно, у Торпедо, песна на зборам за платен убиец кој бил дете. Нели, па джандарот го малтретира по он свет, некако како станува платен убиец. Ти измислуваш приказна или... Ами се свија албумот, онака, како те воведува постепено, со инструменталка, нели, за да влезеш прво у грувот на албумот. Па за Цветот на светот? Да. Да, Цветот на светот е првото че. И баш сега го зборев тоа, сега кога направивме реиздание, например, на Цветот на светот, кога беше, пред година две негде излезе, ставивме песна која што не го доживеа светлото на денот у тој албум. Значи, Цветот на светот има едно 20 песни снимано за него, на крај скочија 12. Тоа баш ми беше дека не мора све да искочи, си има филтри. Знаеш, денеска баш тоа зборев, некако нема филтри, све става и на YouTube. Битно да ти има. Па да, некако као да работи алгоритм. Не е ни преспани, има песни кои не ги ни преспиваат, него ги снимаат за да ги стават. Чекај, мислам, нема уживо, многу калкулативно. Следиш ли нова генерација рапери вака, хип-хоп, ти паѓа ли у око некој вака? Не следам, зборевме баш, ги спомнав вака у разговорот што го имавме, ми ги проби батесиме Кем и ги изслушав и некако они ми се супер. Кем ми се баш добри, онака им ги слушав и албумите, и спотовите ги изгледав, ги гледав и уживо, имав можност у Струмица, така да дечките ми се така многу добри. Малце после долго време, кој ја дека све им слушам, може малце да е пресладко за мој вкус, али е нешто кое што така баш ми остави впечат. Го слушам, зборам од млади. А инаку моментално ми е хит на Дивизија албумот, го слушам баш на плоча, новиот. Последниот што го извадија, Игра на трпение, мислам се викам, они не се млади, ова им е, да не ме замерат, трет албум негде, така да слушам кога има нешто добро. Има уште еден дечко Чафарано, како и да се викаше, со DJ Попе извади албум, го ставија на YouTube, баш многу добро звучи и тоа. Многу добра продукција, исто така, она не флерта, баш бум-бап, некој темен таков даркерски, што исто тоа ми беше многу супер. Така да кога има, кога се да не ми замери некој. Играли многу улога, ги реметили работите и во хип-хоп продукцијата, или тоа се случува само поп продукцијата? Многу длабока тема ова, баш да ти кажам право, неколку недели веќе пробувам на овие 4-та година што се кои што имаат, па и на втора, зборам, пробувам да им кажам колку
не треба да го користат сега, не ради нешто, затоа што е чит, затоа што имаат многу е опасно, имаат илузија на прогрес со ајто. Дека на пример кога ќе му давам задача да ја сработи. Он е дојден на пример на факултет за да го научиш да плива. Не знае да плива и ти треба го научиш да плива. Он не разбира дека ајто уствари му е чамец кој што го носи до таму. Он не научил, он ќе искочи да нема чамец, он ќе се удари. Јас затоа викам, дечки... Но работата е што кој ќе дојдат сите поред ги гледаш суви доаѓаат, јасно ти дека користеле чамец, дека не е испливале. Баш така. И уствари е... А и истиот чамец е за сите. Скроз. И се препознава. Да, и затоа викаме опасно, затоа што ти кога не прогресираш, бар знаеш, ова ти прави илузија на прогрес. Си направил нешто, уствари што ништо не си направил. Затоа што еве да идеме со музикава, ти кога свириш, кога пробуваш да фатиш, кога растеш ознатре, пробуваш да искреираш нешто, знаеш, уствари процесот е најбитен. Не дело на крај. Да, резултатот е не знам како ова, затоа ја не се враќам на старите албуми. Ова е убаво, мислам убаво е да го изуживаш ако искочило добро. Моје мислење кажувам, не мора да се сложи. А ајво уствари, тоа зборам, ги остава некако да не растат. Ги остава такви Дури и статус кво е назадување. Регрес, бидејќи се иде напред. Ти дури да не напредуваш, да си статус кво, ти идеш назад. Да. А ајто те спречува. Да, те прави паразит. Баш така, стануваш мочуриште, ја тоа зборам, треба си планинска река, цело, знаеш, да одиш некад споро, некад брзо, некад тивко, некад треба си лосос кој плива контра. Така да, ајво е, например, уште една ствар, сега нон-стоп нудиме некои студенти бараат дизајнери, графички, и сега баш еден дизајнер му дале задача да направи, за да дали уште тоа му останало да го вработат и ќе му го снимаат процесот на како размислува и така на. И јај се ајто кај. А има на пример поделени мислења. Има професори што го даваат ајто као мислам. Вака ја не сум против. Ја велам у процесот кога треба да научиш база, научи ја базата. Користи го ајто после да ти помогне да ти скрати процеси, да. Али не да, ја кога давам вежба, кога давам материјал, баш ја давам за да ти проработи креативно. Као хип-хоп артист користи стара ствар, нели, за да извади семпл, меѓутоа он свири со тој семпл и прави нешто сосема ново. Скроз ново, да. Епа и во ништото, мислам, генерично е, знаеш, ајто така работи, прави некоја нормално. Нели он собира, он никад не може да откачи. Јас сум го тестал, викам, че да го тестам, да направи ми нешто црташ у овој, не прави у тој стил. Прави нормата некој генеричен црташ, значи, како да обяснам, мојот ментор викаше, нема полошо од просечен уметник. Сега, ти тоа, знаеш, викам како нема полошо од просечен. И ова просечноста ќе не утепа. Ајто тоа го прави. Во Македонија ќе не утепа просечноста на секој поле. Да. За жал. Тонио, многу ти благодарам што беше гостин Хитмејкер и се надам кога ќе напреш новите ствари дека ќе не исконтактираш. Обавезно. Фала. Фала.